Не помина ниту две недели од Велик, де на граѓаните стравуваат дека ќе дојде до повторно зголемување на цената на месото пред 1 мај. Голем дел од граѓаните се прашуваат дали овие цени ќе продолжат да важат за празникот или пак ќе следува ново поскапување. Па обично секогаш го поскапуваат. И зеленчукот, салатите, и месото. Месото? Да. Обавезно. Поготово на јагнешкото, сигурно. Јас сам од Облешево, меѓутоа сега на работа. А така во Облешево има пазар во вторници. Пред празници се малку поскапнува. Можда не многу, ама а за сега за празникот да јагнешко да бидам ќе поскапи. Па може ќе скапне. Поскапувањето на местните производи во периодот пред 1 мај не се случува само оваа година, бидејќи трговците веќе неколку години наназад ги искористуваат големите празници за да направат што е можно поголем ќар. Сега за празниците се подготвуваме дека ќе има поголемо потрошувачка на месо, на односно на преработките на хебапо, на кувасите. И зависи се и од временските услови, како ќе налагат. Ако биде времето добро, значи ќе имаме и ние работи и поголема потрошувачка на месо, а цените се исти. Па значи оваа година, значи јагнешето месо е намалено. Лани е било 365 денари кило. Оваа година е 295, значи со јагнешкото имаме намалување. А свинското, за разлика од лани, останува иста цената. А пилешкото, значи, е 240 денара. Македонија не е единствениот случај каде што редовно се изведува оваа практика. Истото се случува и во Србија, каде што цената на месото во овие денови поскапе за 10%. Имајќи го предвид фактот дека цените во двете земји следат некоја корелација, останува да видиме како ќе се движи цената на месото во предстојниот период. Инако од минатата недела дел од цигарите се продаваат по повисока цена за 5 динари. Трговците велат, новите цени ги добиле ненајавено. Очекуваат во наредните денови останатите производители на цигари да им достават зголемени цени на своите брендови. Од минатата недела пак имаме и нова зголемена цена на горивата. Регулаторот ги поскапе бензините и дизелот за 2, односно 2,5 динари по литар.